Јас сум таткото на удавеното девојче. И апелирам до сите, до сите, до еден, значи, да не ја коментираат оваа работа, да ја остават како што е, имат институција која треба да ја работи работата и ќе ја работит. Тоа му е работа, значи да ја работит. Значи, не може некој да го обвинува некого или некој да коментира нешто за било што, што не е точно тоа. За тоа имат институција, ќе ја завршит работата. Истовремено имат пријава против неа, Ирена Ристич, со мојот адвокат Лирим Мустафи, ќе ја продолжи работата до крај, онака како што треба. Дали досега имате извештај од полиција или од обвинителство околу извештајот од обдукција и некои сознанија за трагичниот настан? Не, досега немаме ништо, но очекуваме. За брзо време, значи, колку ќе трае, нема да знам тоа, не можам да знам. Треба да земам информации од нив, толку.